Манифестацијата Топол културен бран, која секое лето во месеците јули и август ја организира општината Кочани, финансиски потпомогната од Министерството за култура, и годинава во втората етапа, која започнува утре вечер, ќе донесе неколку интересни содржини за љубителите на театарот, литературата, ликовната уметност и музиката. Имено утре вечер во големата сала на Националната установа Центар за култура Бели Мугри во Кочани ќе биде изведена театарската претстава Хотел ни на небо ни на земја на текстот Ерих Емануел Шмидт во режија на Љупчо Георгиевски. Настапуваат театарот пред Националната установа Центар за култура Ацо Шопов од Штип. Утре вечер во салата на Мултикултурниот центар во Кочани свој прв солистички концерт на флејта ќе одржи Тијана Јовиќ, ученичка во Средното музичко училиште во Скопје. На концертот таа ќе се представи со дела со кои во текот на годината настапувала на многобројни натпревари, од каде што се закитила со бројни награди и признанија. Манифестацијата Топол културен бран донесува уште една интересна содржина поврзана со литературата и уметноста. На 27 август, четврток, во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура Бели Мугри, ќе се одржи промоција на книга поезија и изложба на ликовниот уметник Роза Мојсовска. Содржините од манифестацијата Топол културен бран и годинава финансиски се поддржани од Министерството за култура на Република Македонија и од Општина Кочани.